Ние очекуваме дека ќе имаме одвоени избори, председателски и парламентарни, на председателскиот консензуалниот кандидат кој што наскоро ќе почнеме процедура за да го избереме. Тоа кој ќе кажете консензуален, значи дека треба да биде албанец или не мора да значи? Не, не, не. Политички консензуален, најдобриот кандидат кој што во тој момент ќе оцениме дека ќе служи на каузата и на политичкиот моментум на државата. Али трошоците нема многу да бидат различни како што опозицијата. Не, не, затоа што сите пресметки што се прават дали заеднички или одвоени, 10 до 20% се е разликата во трошоците, затоа што изборите се избори. Избирачки комисии се различни, морате да имате двоени комисии. Дури може да имаме сериозен проблем затоа што треба да најдеме луѓе кои што двојно луѓе кои што ќе седат на избирачките места, кои што во принцип може да бидат сериозно проблематични. И ние, проекциите не се дека на председателските избори ќе победи нашиот кандидат и дека тоа е доволно за да на парламентарните избори Европскиот фронт има доволно протеници за да ја формира следната влада.